Штип се подготвува за овогодинашнава Пастремалијада. Подготовките за настанот, кој по 11-ти пат на едно место ќе ги собере љубителите на добра забава и вкусна пастремалија, се во завршна фаза и се очекува сѐ да биде комплетно спремно во текот на утрешниот ден. Техничките подготовки веќе се при крај. Зад нас веќе во кадрија имате и поставено бината, од каде што од петок од 20 часот ќе започне реализацијата на програмата. Подготвени се веќе поставеностите, односно шемите за тоа како ќе бидат поставени над 35 угостители. И очекуваме дека утре веќе завршно ќе бидат поставени и штандовите на угостителите, со тоа што ќе започне и изменетиот режим на сообраќај на овој простор. За посетителите, годинава организаторот и спонзорите нудат богата програма од петок до недела. Официјалниот почеток на Пастремалијадата е, значи, во петок во 19 часот со претставување на Џиновската пастремалија, која што традиционално ја подготвува Мак Промет во нејзините печки. Потоа следи настап на градскиот хор и веќе почнува официјалниот дел со настап на Сузана Спасовска и Академци, потоа следат Галија и Кикимора. Во сабота започнуваме со Есмас бенд, потоа следат Дивља јагоде и, се разбира, Лепа Брена, а во недела музичките точки започнуваат исто така во 20 часот со настап на Тоа е тоа, една рок група составена од врвни музичари. Следи потоа настап на Тања Савиќ, значи малку фолк, и на крајот следи настап на хрватската суперзвезда Јелена Розга. Инаку, генерален спонзор на манифестацијата Пастремалијада 2017 и годинава е Скопско, а Општина Штип се јавува како главен организатор. За реализација на својот дел од обврските, Советот на Општина Штип одобри средства во висина од 2 милиони денари. Како и досега, цената на пастремалиите што ќе се продаваат трите дена е унифицирана и ќе биде 120 денари на сите поставени штандови. Пропорциите се 200 грама тесто и 150 грама месо, цена од 120 денари. Значи, цените се унифицирани за сите, за пијалокот и за пастремалиите. Апелирам и до сите угостители да, оно што го договоривме на состаноците околу грамажата, квалитетот, да се придржуваат во сите три дена. Значи, тоа да го испочитуваат и да се промовираме во најдобра. Од организацијата потенцираат дека и годинава домаќините и гостите ќе имаат доволно место за паркирање. И исто како досега, паркирањето нема да се наплаќа.